Наместо олово и цинк, во пробиштип ќе се вади злато. Австралиската компанија Genesis Resources по 2,5 години ги финишира деталните геолошки истражувања на местноста Плавица, помеѓу Пробиштип и Кратово. Ова значи дека овде би требало да има нов индустриски капацитет, односно нов рудник. Веќе е добиена и концесија за експлоатација и ако се предвидат, ако се остварат нивните предвидувања, дека многу брзо треба да отпочнат и со почетните активности за подготовка на експлоатација. Дупчењата кои се вршеа изминатиов период покажале охрабрувачки резултати. Според нив, Плавица е богато наоѓалиште, првенствено на злато. Резултатите од геолошките истраги покажаа дека има навистина многу големи концентрации на злато, кои што се многу интересни за оваа компанија, меѓутоа има на дел од концесиите златото заедно со бакарот и на дел од концесиите кои што ги имаат, а мислам дека се пет полиња, има и олово и цинкова руда. Инаку, последните дупчења покажале големи наоди на злато со добра густина. Најдобрите резултати се од 2,7 грама на тон на 44 метри длабочина до 3,9 грама на тон на 54 метри длабочина, а наоди на злато има и на длабочини од над 80 метри. Ваквите најави за експлоатација се надеж за околу 1000 рудари од Пробиштип и Крива Паланка, кои сега се наоѓаат на списокот на невработени, откако беше прогласен стечај на рудниците Добрево и Тораница, чиј концесионер беше компанијата Индоминерали и Метали.